Сега кажеш вака значи, делче. Најдедел че со вака. Добре. Наречиме ова, подели го на 3 и тоа сплети го, разбираш? Да. Ова е. Ова е, ова е. Ова си? Да. Зашто ми го шалите малу? Со враќа ни игра, да. Ти ми сметат ново. Помеца да не е. Nothing, barely me. Дали ти го подржаваш ова што ти пиши на маца, на мајцава маса? Не, не го разбирам. Добро. Ништо не значи ново нешто. Добро, да, да, да. Значи денек ништо не е тоа толку битно. Само моментот. Кога ти викат маце на мајче. Абе, а вик, една. Чека се да премам. Една оста, сега забрзи. Се шо да забрзам? Имаме ластичина. Хај маш. Ама така оди, не го опуштај. Чекај. Имаме ластичина да ги вземем. Чекай да го добро. Че, ај, иде. Држи се, иде. Ама, одвам. Ке ти го взимам ова со мене. Држи го, држи го. Ке ти го дам. Држи го. Не, не се. Ке направам некој челендж без везе, ни ке го пресечам. Цела. Ке сум пугав. Шо барахме? Ластичина. А, да, во ова е. Ова све, чекај, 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 држаме, држаме, држаме. Значи, во ова све имат денеска. Ево едно сеја, уште едно ке ти дам пулс, за после. Чекај, што е? Држаме, држаме. Мацо, не зашо затворам ова? Зеш, натре полначи глупости, а сите пијани. Чекај, се стоја, те врзам. Каков не има това? И кај го све ова снима. Како кај го на ова? Кај ги вонеш после видеото? Ва картичка има натер ко телефон. И ке... Ке се густеш? Ке го истам на компјутер. Но сам и компјутер, нема струја. Дом кај никога ќе се ќе спремим. Убав сум? Да. Ама овде вака уште едно да се сплетам, па ако ке... Чека, оста, оста, вака. Се вака. Дали е убо ова, е? Сега ќе го истам и телефон да се видам. Ај бркај се ти работок, па ќе видам, ја шо ти ја правам. Браво, маца, убав сум. Ту-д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 у.